Јуни или октомври, поважно од добивањето датум за отпочнување на преговори со Европската Унија се реформите. Според првиот македонски амбасадор во Грција и од денеска председател на Советот на амбасадори Лупчо Арсовски, мора да се исполнат критериумите кои ги бара Брисел. Во исто време ќе се чекаат изборите во Европскиот парламент во мај. Тогаш ќе се види дали ќе преовлада скептицизмот за проширување. Дали е реална дата или сепак треба да чекаме до октомври? Видите, ако сме чекале 30 години, за мене октомври не е, со тоа може да биде само партиско, понатаму препукување, подценување, желба да се добијат гласачи и така натаму. Јас не сум партиски определен и не сакам на тоа. Меѓутоа, професионално ние мора да работиме на исполнувањето на критериумите. Ако исполниме критериумите до јуни околу специјалното јавно обвинителство, нови судии, одредени случаи да веќе се завршат, тогаш ја мислам дека датумот не може да ни побегне. Најавите за повторно отворање и ревизија на Преспанскиот договор од страна на некои председателски кандидати Арсовски ги означува како предизборна манипулација. Оваа спогодба е неповратен процес, смета амбасадорот. Многу е тешко да вратите еден процес назад. Освоената планина еднаш сте освоили и вие сте таму на планината повеќе. Мислам дека е залудно и смешно едни, да речам, квалитетни луѓе да презентираат такви форми на приближување популистичко до народот, дека ние ќе го смениме повторно името и ќе го вратиме и ќе го поништиме. Тоа така во меѓународните односи не оди и тоа го видовме веќе 3 децении. За новиот предизвик со кој се соочува државата, барањата на Турција, кои може да влијаат врз ратификацијата на протоколот за членство во НАТО, Арсовски вели дека ова не е прв пат некоја земја да испорачува барања во моменти кога е потребна поддршка. Според него македонската дипломатија има уште многу работа. Инаку Советот денеска го формира амбасадори кои веќе не се активни, но и поранешни министри за надворешни работи. Целта е ова здружение да биде независно советодавно тело на македонската дипломатија и со своето искуство да помага на институциите кои се креатори на надворешната политика.